Штипјанецот Виктор Ангелов се стекна со планетарна слава откако неговата верзија на интерпретација на хит синглот Деспасито беше прогласена за најдобра, и тоа лично од коизведувачот, порториканскиот рапер Деди Јенки. Откако го видел на YouTube перформансот на македонскиот виолинист пред катедралата Нотр Дам во Париз, раперот го повикал да гостува на нивниот концерт и лично да му се заблагодари. This guy right here killed it. And the Despacito version, my favorite one around the world. Ангелов со неверување го примил мејлот, сметајќи дека се работи за шега, но откако му се јавиле од менаџерскиот тим на Јенки, сфатил дека му укажана голема почит од колегата музичар. За мене претставуваше огромна чест, затоа што покрај толку музичари, покрај толку виолинисти ме избрал баш мене. И целата ситуација беше неочекувана и сум пресреќен. Инаку Ангелов љубовта кон музиката ја пројавува на 7-годишна возраст. Во родниот град завршува нижо музичко училиште, средното образование го продолжува во школата за талентирани музичари во Чуприја, соседна Србија, а дипломира на Музичката академија на УКИМ во Скопје. После тие студии продолжив во Салцбург во Австрија на Моцартеум, и една е од најреномираните универзитети во светот. За време на студискиот престој на аудиција е избран за член на први виолини на Салцбуршка филхармонија, концертмајстор и заменик концертмајстор. Како школуван виолинист за сериозна музика, вели дека не му било тешко да го смени музичкиот жанр и да се одлучи да настапува како уличен музичар. За мене е предизвик секоја музика, еве, како што и поп, рок и реги. Уличните свирки за мене се нешто кое што го користам во слободно време и кога ќе патувам негде, секогаш уживам да презентирам нови работи на публиката и ефектот што ми го даваат назад, целото тоа расположение што ми даваат ме прави среќен и понатаму продолжувам да го работам истото. Настапите по европските метрополи му служат и како одскочна даска да запознае врвни музички имиња и да договара настапи на големи случувања. Во август настапува на отворањето на престижниот тениски турнир US Open во САД.